Време за првиот разговор во утринската програма на Македонската телевизија. Првата детска амбасада Меѓеш и 2017-та ја започна со полни раце работа и проекти за реализација. На што се работи во моментов, дознаваме од Катерина Коневска, гостенка во Македонија на утро. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро и добро ве најдов. Се видовме негде ка на крајот на 2016-та за да ја сумираме годината и да видиме што ќе се работи оваа година. Не чекавте долго, веќе започнавте со проектите кои што ги имавте предвидени за реализација. Па ние ќе започнеме и со ред. Регионалниот проект за трговијата со луѓе всушност секогаш е актуелна тема во нашата земја и конкретно во првата детска амбасада Меѓеше, и токму затоа и продолжувате со регионалниот проект во преден план со децата секако. Токму така, веќе втора година поред имплементираме регионален проект во кој што сме вклучени граѓански организации од неколку земји во регионов. Од Република Македонија е првата детска амбасада во светот Меѓеше. Имаме партнерска организација од Србија, од Косово, од Албанија, од Босна и Херцеговина. И заедно регионално работиме на борбата против трговијата со луѓе и родово базираното насилство со посебен акцент на заштита на децата како жртви во овие два феномена кои што се случуваат, кои што децата, значи, според статистиката се најчесто застапени како жртви, се најранлива категорија. Самата програма, како што споменав, е регионална и е финансирана од страна на Европската комисија преку ИПА програмите и е насочена траја 4 години и во првата година беа спроведени неколку истражувања со цел да се добие подетална слика за овие проблематики, за тоа каква е состојбата во не само нашата држава, туку и другите држави кои што сме вклучени во програмата. Оваа година во план се обуки и тренинзи за граѓанските организации кои што работат на оваа проблематика, како и надлежните државни институции, а веќе следните две години по завршувањето, значи на ова 2018-19 година, ќе бидат фокусирани на јакнење на јавната свест, односно како може луѓето да препознаат што е тоа трговија со луѓе, затоа што честопати оние кои што се влезени во ланецот на трговијата со луѓе не се ни свесни дека се жртви, доколку идентификуваат и доколку влезат во ланецот на трговијата со луѓе, каде ќе може да побараат помош, каде тоа ќе може да го пријават. Меѓутоа, главниот акцент ќе биде ставен на превенцијата. Како да се заштитиме и како да препознаеме да не влеземе во канџите на криминалните структури кои што се занимаваат со трговијата со луѓе, а особено ќе ни бидат акцент младите преку кампањи, преку одредени работилници со нив, а веќе имаме искуство во минатата година со неколку гимназии, директно работевме со учениците и она што нас особено позитивно не изненади е тоа што тие се многу се интересираа за темата и беа и прилично информирани за истата. Какви се анализите до сега направени за штатите кои што ги добивте? Раста ли бројот на жртви трговија со луѓе? Така, од она што ние го имаме како информација на државно ниво, значи каква е статистиката, жртвите на трговијата со луѓе се евидентираат, има, значи, статистика во Република Македонија за тоа. Меѓутоа, она што кај нас во детската амбасада Меѓеше на нашиот SOS телефон каде што се пријавуваат, можеме исто да заклучиме, значи, она што и пред тоа беше еден вид на предпоставка дека немаат храброст или не може да препознаат истото да го пријават. Сега говорам за децата кога се влезени во ланецот на трговијата со луѓе, па токму и затоа што кога се врши трговијата со луѓе, тоа се прави за различни цели. Некогаш тоа е заради трудова експлоатација, заради вклучување во проституција, детска порнографија, продавање на детски органи и така натаму. Така што некогаш децата кои што немаат документација, а ние се уште имаме такви, за жал, во Република Македонија,
се исто така многу поголеми жртви, па овие, значи, деца кога ќе влезат во овој ланец, не може ни официјално тоа да се евидентира, затоа што и пред тоа не се евидентирани преди тоа што немаат документација. Каква е соработката со институциите? Споменавте дека ги вклучувате, на колков е интересот за од нивна страна за вклучување во проектот? Така, интересот од страна на институциите е огромен и се отворени за соработка и расположени за соработка. Ние сме имале веќе неколку состаноци и директни средби со надлежните државни институции кои што работат на оваа проблематика и можам да кажам дека постои навистина голем интерес и посветеност и во борбата против трговијата со луѓе, меѓутоа и за соработка и отвореност за соработка со граѓанските организации кои што работат на оваа проблематика, така што се надеваме дека тоа ќе се потврди и во следните активности каде што имаме планирани обуки за надлежните државни институции, со тоа што нашиот пристап во работата е да ги консултираме, затоа што имаат досега поминато низа на ваков вид на обуки, што е она што сметаат дека е потребно за да има надоградување на нивните капацитети, за да може соодветно да одговорат на проблемот. СС телефонот функционира 24 часа 365 дена во годината. Ги добивте ли анализите за 2016 година? Што велат тие? Да, ги добивме анализите, подготвивме извешта и имавме и прес-конференција на која што ги презентиравме на аудита. Инаку телефонот функционира 8 часа во текот на работните денови, значи мало корекција, не е 24, да. Во текот на целата година функционира да, и отворен. Да, е достапен и е отворен, значи, за информации. Секој работен ден од 8 до 17 часот, 0800-1-22-22 е отворен за сите граѓани на Република Македонија, првенствено за децата, на кои што може да се јават, да разговарат, да се информират или да пријават одредено прекрашување на правата на децата. Што најмногу се пријавува? Во 2016 година, според извештајот кој што го подготвивме, најголем број на прекрашување на правата на децата, но до оние кои што се дојавени кај нас во детската амбасада Мигјаши, се за непочитувањето на правата на децата при бракоразводните постапки на родителите, дали е тоа во самиот процес додека трае разводот на бракот или и по окончувањето на бракот, односно од кога ќе биде од кога бракот ќе биде разведен, правото на видување на детето и комуникација со другиот родител, значи ова се случаите број 1 за 2016 година, на второ место е насилството раз децата, особено, значи, независно дали станува збор за физичко, психичко насилство раз децата и независно од локацијата каде тоа се случува, дали е дома, значи дали станува збор за домашно насилство, дали е на улица или пак во училиште. На третото место се сиромаштијата, неможноста, тешката финансиска состојба на родителите и тешката социјална структура од која што доаѓаат е пречка за остварување на правата на децата. Потоа се сексуалната злоупотреба на децата и оно што имавме неколку случаи дојавени минатата година е каде што дете врши сексуална чин врз друго дете, каде што и двете деца, значи, условно кажано, значи, тоа кој што го извршил чинот и жртвата се жртви. Можеме слободно да, тоа така да го кажеме, жртви на, да, на семејството, на системот на семејството, на системот на заштита и така натаму, затоа што станува збор за две малолетни лица, каде што оние кои што се околу нив и кои што се надлежни имаат одговорност да се грижат за нив, направиле одредени пропусти. Како реагира првата детска амбасада Мигјаши, односно како постапува по дојава на СС телефонот? Така, во зависност, значи, од видот на случајот кој што ни се дојавува, оние случаи каде што се за разговор, советување, останува, значи, со колегите кои што работат на СС линијата, двајца психолози моментално кои што работат и кои што се отворени и секогаш одговараат на дојавите од страна на граѓаните. Значи, тоа се тие советодавен аспект на работата, доколку одреден случај за кој што се надлежни државните институции по кој што треба да постапуваат, тој случај ние го проследуваме до надлежните државни институции и ги повикуваме да постапат во најдобар интерес на децето, затоа што понекогаш е за децата, па и за возрастните, е
поедноставно и поблиско се осеќаат и послободно доколку за одреден случај контактираат SOS линија, отколку некоја институција, па затоа ние сме на некој начин врскат или линкот каде што ги проследуваме до надлежните државни институции, каде што од нив после проследувањето на случајот секогаш повикуваме да не информираат за тоа какви мерки и активности се преземени од нивна страна за да се заштити детето и нивните права. И во 2016-та зборувавме за проект на кој што работевте се односуваше на спречувањето на насилството врз децата, но се чини дека е тема која што за жал се уште е актуелна и на која што се уште треба многу да се работи. Така, насилството е секогаш актуелна тема и ние кога ќе погледнеме и наназад во извештаите што ги имаме од SOS линијата, насилството е секогаш или во првите неколку проблеми за кои што ни се е дојавувано во тековната година. Па токму затоа и оваа година веќе започнуваме со подетална работа во таа насока, односно започнуваме една програма која што ќе се спроведува со неколку соседни држави, каде што нашиот сосед, значи Бугарија, ќе сподели граѓанска организација таму со која што имаме и претходно искуство, ќе сподели одредени свои искуства и сознанија со нас во делот на насилството, односно резилиентност или отпорноста на децата, како после, значи, што од кога ќе доживеат насилство, работата со нив, психосоцијалната поддршка, помошта и поддршката за реинтеграција на жртвата повторно во обществените текови на живењето. Така што на оваа програма ќе работиме 5 години, е предвидено освен одредени анализи и директна работа со институциите кои што се надлежни за овие прашања. И уште еден проект би сакала да споменеме во рамки на денешното гостување во Македонија наутро, она што е најактуелно, тоа е неделата на солидарност за децата со од Алепо. Што во рамки на овој проект, какви активности? Токму така, оваа недела е недела на солидарност со децата од Алепо, односно нели кои што доаѓаат од конфликтот кој што постои во Сирија. Ова активност, значи оваа кампања, ја спроведува детската амбасада Мигеш, ја спроведува заедно со граѓанската организација Легис и кампањата се одвива на две нивоа. Едното ниво е повикување на граѓаните за донации за помош на овие дечиња, значи кои што се наоѓаат таму, како и поттикнување на јавната свест, односно зголемување на јавната свест на сите граѓани со особен акцент на младите за тоа каква е да се гледа, значи како некои нивни врсници, некои други деца на нивна возраст во друго место се жртви на конфликт и како сите заедно можеме да им помогнеме. Што се на кусо, како можеме ние да се вклучиме во овој проект? Каква помош? Така, вие може значи да се вклучите со одредени донации, како што ги споменав, хуманитарна, а вие како медиум, значи со самото тоа што говорите во јавноста и тоа како помагате во делот на ни помагате, значи заедно партнерски да работиме во делот на подигнување на јавната свест за солидаризација и помош и поддршка на сите жртви на конфликти во целиот свет, особено на децата. Медиумската поддршка имате секогаш од нас, бидејќи секогаш реализирате проекти кои што се актуелни во општественото живење. Ви благодарам за денешното гостување во Македонија наутро. Со сето она што ќе биде ново, а ќе има многу во 2017-та, ќе имаме повод за среда. Благодарам. Благодарам за поканата. Останете на Привет канал на МТВ, следуваат вести.